Мислам дека тоа е брат ти, така? Да. Тој ги држаше розите прво, само да ти кажам. Му рекол да се облече како Битлз. Супер. За мене брат ми никогаш не го направил тој чекор. Нема ни да го направи. Нема ни да го направи. Ама направил многу други работи. Но, Билјана, јас сум стварно под шок. Ние ти рековме да направиш трансформација, ама ти не да направи трансформација, него тотално не шокира. Првенствено со твојот изглед, изгледаш како децата на цвеќето, периодот на најубавите хипи времиња. Второ, една убавица, една прекраснотија, една перфектно убавено одеднаш како да е се едно како изгледа, што посебно се вклопи и во твојот перформанс. И морам да ти кажам дека комплетно воодушевување направи, иако бевме скептични, и она што посебно ме радува што се изборила за себе, без обзир на тоа дали тоа ќе биде погрешно или не. Не е погрешно. Браво! Фала. Билјана, изгледаш како да се симнала од сцената на Вудсток, што туку и си дошла овдека на Идол да ни отпееш една песничка од Битлси. За мене една од поубавите песни од Битлси, нели посебно затоа што јас сум дојден од страна, а песнава вели врати се таму кај што си припаѓаш. Ти припаѓаш токму овдека, јас се надевам дека нема да продолжи сечењето на женските кандидати во Идол и бидејќи ти заслужуваш да одиш понатаму. Вечерва беше толку лежерна, толку комфорна, не се грижеше за ниту еден потек и тоа беше нешто прекрасно да се види кај тебе. Ти посакувам среќа, Билјана. Сега личам на португалка. На Кариопи личиш на дете на цвеќето, на Тони му личиш на пејачка од Вудсток, мене ми личиш на женски квиско. Билјанче, твојата моќ за трансформација на сцената, и гласовна, и визуелна, веќе ја докториравме. Ке се надоврзам на Тони. Ти отпеа една песна која е апсолутно антископска. Затоа што ако сите се вратиме од таму, од кај што припаѓаме, од кај што сме дошле, Скопје ќе стане празен град. Али за тоа Штип, Кичево и Куманово ке добијат по еден жител. Билјанче, ова е една од најлудите песни на Битлси, од нивниот последен албум и веќе се чувствува присуството на Јоко Оно. Тука тие не прат муабет еден со друг, да знаеш. Но кога тие изведе вечерва песната, потполно заборавив на распадот на Битлси и присуствував на раѓањето на уште една звезда македонска. Браво, Билјанче, браво, браво, браво. Фала на сите. Билјанка, вие?